Кочанчанец и струмичанец избегале од затвор, полицијата ги фатила во Струмичко Банско. На 12 ноември во 18 часот и 40 минути во село Банско, Струмичко, полициски службеници од Одделение за потраги при Министерството за внатрешни работи го лишиле од слобода 24-годишниот М.А. од Кочани. Тој бил баран по распишана потерница за издржување казна затвор во траење од 7 години за сторено кривично дело разбојништво. При преглед кај лицето пронајдена е марихуана. Тој бил спроведен во казнено-поправната установа затвор Идризово, а по документирање на случајот против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Истиот ден, во 21 часот и 15 минути во село Банско, Струмичко, полициски службеници од Секторот за внатрешни работи Струмица го лишиле од слобода И.Р., 52 години, од село Банско, кој бил баран со потерница поради бегство од затворот во Штип. И.П. е осуден на затворска казна во траење од 5 години и 5 месеци за сторено кривично дело трговија со луѓе, а имал за доиздржување 3 години и 4 месеци. Лицето било спроведено во казнено-поправната установа затвор Штип.